Ravenița. Am avut pat, e m-am țepos serios. Ori pat, te trebuie să branite, iar nașite, parlamentații, lana ta, la Macedonia. Fie, mora, de a cașa, cel tăzor și de sobră, mai câte vor, fie, mislă de că samite te vojăt da trebuie să limită la Macedonia, и со нашиот идентитет. Одмагор, многу пати пропаде да ја понишат Македонија. Многу минатото ние сте имале големи великани герои и секогаш имале интелект, нашите спорни храброст и сила да ја бранат Македонија. Денес ќе имаме ова ново таче му заступува ними и на сите македонски македонски народ во мојатото. Нема да задолжува многу, се знае целата зашто сме овде, овде сме во отбрана на Македонија. И во тој однос, инициаторите решите да го повикаме ова Народно собрание со цел да избереме лица од нашите организации, а и лица кои не се во организации, ако имат нешто да помогнат за да успееме за овој протест, ќе одиме по агентата и така порек ќе ги изгласуваме. Е се, ќе ме замолам, ми се чини убав пршлеме, пак ќе се продолжите, сеќе сет на малце, ќе ја прочитам агентата за вечерва, агентата са во предлог агента, кога ќе ја прочитам, точка по точка ќе ја разгледаме, ако сакате да измениме нешто или да дополниме, ќе ја направиме заедно и потоа ќе ја потврдиме дека ја припатена. Кога ќе се припати агентата, тоа ќе почне со гласање. Ново Народно собрание ќе се однесува во однос со основните генерални права и секое сообщение или резолуција, секоја резолуција или нешто што ќе треба да го помениме, да изгласаме нешто, ќе биде важешко само со 50% глас или повеќе од присутните овде денес. Сите предлози ќе треба да бидат предложени, прифатени и изгласани. Поминуваат само со 50% за или повеќе. Па сега ќе прочитам агентата на волата. Най-големата и важна цел, за која сме собрани овде, како што рекох пред малце, е под број 1 таму, ќе видите, ми се чини дека имате повеќе до агентата. Јас имам уште малце копија од останато. Ако некој го треба, можете покасно да дојдете да земите, а моментално можете да се снабдите со некој до вас, ако има агента. Хвала, Мајдо, Мајдо, нешто ме напомна. Пред да ја прочитам Богу, ќе видите да се повикаме, да поставиме за писничар и за верувач. И сега ќе се покажам кој има некој да предложи за писничар. Не треба па на записничар, кој ќе пишува све што се случува денес и како не се однесува собранието. Ја молам, ајде, поверете, предложите некој за записничар. Мисла, от Лили, имам просто жени да притивам, што знаме жени да отвисте другарки и на цело страна от живота. За тоа предложам да мери са вина за запишнистичата. Мери са вина за вина. Да, добро мене. Ако има добро молец, does anybody want to take the meetings here? The minutes, please. Is there anyone that's willing to take the minutes? If se vikaše tamo Makedonija, toga se vikaše Severna Grcija, i odla sega guma menako. Danes se lažite da mislite ova je za imeto, ova je za okupacijata. Ова и за тоа треба ние да докажиме, кој ќе демонстратираме, не е само да браниме името, туку и да и браниме нашите луѓе. Право да го нашите. Хвала. Асил,
Kako še rekome, konzultirati mi se. So, all you here, you've got the right to agree, to disagree, but keep one thing in mind. We want people who've done it. We don't want people who are going to be learning on the job. It's too late for that. We're happy to carry one or two or three people who are working on the job, but not everybody else, please. Enough. Thank you. Дека ја става луѓето парите, кој сака нека дае ова со Македонија, не се запита парите. Дај, се пари, јас се дај. Иди, Вадјел. Вадјел, стани со мене. Треба оди одам да ми пишат резолуција, од ова да ми пишат резолуција и бъде со наша разборба. Ние сме тука способни сите. Ние сме способни и ние изрезите знамо нешто треба. Способни сте да ова направиме. Не треба во името на некој. Одиме по масу, не треба име презиме. На докрај ќе му кажеме колку пари. Оди земај со човек. На докрај ќе му кажеме колку пари собравме. Што е тоа играчки ќе правиме? Чајте за бизнис. Кој кој има нека да. Колку добро е. Оди. Живот продолжува да има. Кој што има? Луѓе, малку тишина. Дайте